Evo, vrajket, ok. Dobro je. Evo ga. Ok, da vidim šta vratu. Pozdrav familijo, ja sam Nikex, dobro ste v novo video. Deneska što pravi me? Im piši me na popularni ličnosti na Instagram. Tako logija, prvo follownete me, ovdje imate moj Instagram, follownete me, pojedete, lajknete sliki, objavam story, baš sam aktiven, tako dok sada znajte da li sam v Beverly Hills, obožavam Milfs, da li sam v Paris, da li sam v nekoj drugi gradoj, možete tamo da doznajete sve preko story, jedno drugo. Evo ga moj profil, Nixis69A. Така ќе ми пишеме на познати личности денеска од Македонија, ќе гледам да се приближно оно, над 10.000 субо, шо знам јас едно и друго, а то се нормално, ги знаете, Джипи, Боби, еден, друг, ова и оне. Та, ајде може да започнеме со најакото видео во Охрид и пошироко, та, сабскрајбни се да станеш Никекс фен. Оке, ајде, ајде овде ми излезе Ivy Production. Него ќе му коментирам, ама шо му коментирам? Чекај, овде гледам белја работа. Окей, нов мерч изгледам, појма немам, некои нови мајци. Така да, ќе му напишам овде и јас имам свој мерч, Никекс фен. Демек, за појките опознаите гра... Да се запознаите со самиот канал! Нака фамилија во Охрид и пошироко. Окей, ова и сад да му одберам некој смајлина. Некој баш да се интересни. Окей, ми се свиѓат ова. И јас имам свој мрч. Некав фамилија Никекс фен. И да му напишам Никекс фен. Никекс фам. Е, вага. Демек да се знајте. Окей, следен ни е Иван Ајнштейн, може? Иван. Еве го. Еве го, бате во одма излегвид. Иначе, звера човек, немам ништо против овие. Наскоро ќе правам каде што ќе му пишам и хейт... пораки, каде што ќе им пуштам хейт пораки, така немајте да осватите тоа видео некако погрешно. Окей. Оу, се отсреши, ова ми падна прво на око. И ќе му напишам дај фрли една цреша. Вака, и сега ќе му пратам вакви две смајли, на кај демек се насмејани, така дај фрли една цреша, окей. Одиме кај со ова слика, не знам дали да му коментирам нешо. Демек, дали можеш да ме пикнеш в куфер, ќе му напишам. Добар, добар. И ќе му пратам две смајлина. Да ја пикни ме в куфер, окей. Демек, сега појдам таму, така се надевам дека свајкате овие шо се фориве шо му ги пишам. Окей, Бамбо. Окей, не знам шо му напишам на Бамбо. Не знам шо му напишам на Бамбо. Немам некоја јака идеја. Дали можеш некако да ме пикнеш и мене во брза куина? Мислам тоа да му го напишам. И ова смајли ја. Да се пријавам и јас, демек. То реално по-добро испадна него од то другото што сав да ме пикне тој. Иначе имам пишано неколку пораки со Бамбо, така да имам ја и на Фейсбук. Но небитно. Ти си или ви ножи, тоа ќе му напишам. Чеки. Ти си или... Вино... Ж... И... Та... О... Евакво, две смајлина. Ти си или виножито? Да ме свати дана, дека се зезам, пошо... Мој да ме свати како хейтер голем. Кој да му напишам друг. На два бона ќе му пишам. А тие не се со два, со двојка да ставиш току. Два бона ме свакеш како се? Чеке, новата песна ви грми ќе му напишам. Окей, овде ги јамо наквена. Оооо, значи тоде, кај ова шо се дешаваше, кај мене во школа во игра е оро едно друго и реков да му пуштам демек, два бона ги нема нигде, свеќате, ама нормално чала. Окей, вака, 200 вакви ќе му пуштам. Окей, новата песна грми. Се надавам дека некој од овие ќе вратат, мада не ми се вервет, така, што е тука е, друг Стефонатор. Окей, еве го Стефонатор, така да видиме овде кај бил. Не знам овде кај е, ој е овде бил во Охрид. Тоест да ги имам виден овие слики. Е, добро, врати некој, окей. Ајде бе, важи. Да ме белиш кошечери и заш Јанко викат нон-стоп, важи ова, она. И реков, ајде, важи да му напишам така.
на Ц и овде вака К. Е, ова е окей, ова е окей. Ова е најаката фора што сум напишал на некого. Мислам фора, не е јака фора, ама окей. Чика Тандер. Окей, еве го Чика, така да не знам што му пишам него. Немам некоја јака идеја. Ќе му напишам рапер, трапер. Пошо два бона, овај не два бона, Дон Плеја, така ви кажа. Шо си, рапер, трапер, музичар. Не, музичар, веш, аз зборувам. Како... Леле, не ми теквит. Не вика, не ми теквит Дон Плеја, шо ви кажа. Рапер, трапер, кувар. И вакви две. То беше за сите пораки што сум ги напишал на луѓево. Да, за се врати само... Чекам. Еј, виде, виде. Максим виде, добро. Бамбо виде. Антонио Гил виде. Така да... Не, тоа е немат видено. Бамбо, можеш ми напиша. Само ќе му ја лайк нам поракава. Ево, врајкет, окей. Добре. Ке ми беше кем бар, мислам, добро е шо врајкета и овие други, ве. Ама, ке ми беше кем да, чекай. Еме, окей да ми беше врајто. Ютубер, мани мейкер и други работи. Окей, само ке му ја лайкнам, така да. Тоа е било тоа за ово видео. Јас се надам дека ви уживавте. Лайкнете, сабскрајбите за да станете Никикс веб, нека фамилија во Охрита и во Широка. А ние се гнесме на тоа видео. И... Рпа, па и р.